со 8 дополнителни бомби, во кои разговараат поранешни функционери, меѓу кои екс-премиерот Груевски, обвинителката Фатима Фетај, на следното рочиште ќе одговори на аргументите на одбраната во Титаник 2. Според ова обвинение во 2013-та под политичко влијание, спротивно на законот, ДИК го поништила гласањето за градоначалник во Струмица. За сега нема најава дека Мијалков Тачи или другите обвинети ќе дадат своја одбрана пред судиите. И доколку нема супервештачење, судењето се ближи кон крајот на доказната постапка. Вештак предложен од адвокатите денеска образложуваше дека според неговата пресметка, штетата од прегласувањето во едно изборно место во Струмица чинело 32.000 денари, за разлика од обвинението на СЈО во кое стои имотна штета од 146.000 денари. Но ова обвинителката Фетај искоментира. Еден денар да е во прашање, сепак е нанесена штета на буџетот на Македонија. Поранешниот член на ДИК, обвинет во овој предмет Бедредин Мибраими, им се закани на судијата Ставрев и на обвинителката Фетај со представки до судскиот и до обвинителскиот совет. Откако ги обвини дека постапувале спротивно на законот и му ги прикривале доказите што ги бара, записници од примопредавањето на бомбите. Фетај одговори дека обвинението е поднесено во законскиот рок од 18 месеци, на што Ибраими реплицираше. Изнеси ги записниците да ги видиме. Тебе ли да ти верувам? Доказот не сме го видели. Записникот за примопредавање од специјално јавно обвинителство не е доставено до суд и до мене. За да се утврди точно дали обвинителниот акт е поднесен во рокот, утврден во член 22 од законот за специјалното јавно обвинителство. Поранишниот шеф на тајната полиција Мијалков, кој деновиве е сконцентриран на милионската гаранција во имот за да излезе од шутка, тивко ги следеше припукувањата во судница.